Министерството за внатрешни работи се уште трага по македонскиот бизнисмен Сеат Кочан. Високи извори во МВР за ТВ21 велат дека нема нови информации поврзани со потрагата по прво осомничениот во случајот Труст, за кого скопска единица одреди мерка притвор. Кочан е недостапен за полицијата веќе 3 дена, а се поизвестно е дека е напуштил Македонија откако вчера МВР за него распише и меѓународна потерница. Но на веб страницата на Министерството во делот каде се објавени потрагите, се уште не е објавена потерницата за Кочан, се огласи неговиот адвокат Никола Дудевски, кој вели дека судот незаконски пред правосилноста на решението за притвор наредил притворање и издавање на потерница. Според одбраната на Сеат Кочан, кривичниот совет излегол надвор од своите законски овластувања. Последиците од незаконското постапување на Советот кој веќе настапиле се незаконско распишување на потерници по осомничениот и јавни напади врз неговата личност дека е во бегство, се бара по потерница со што се уништува неговиот личен и деловен углед. Судот се уште не го доставил предметот до апелациониот суд Скопје, иако рокот за донесување одлука истекува денес во 17:20. Во 17:21 минута решението за определување мерка притвор нема да произведува правно дејство. Попладнево по одлуката на кривичниот суд изречена за Кочан се произнесе и специјалното јавно обвинителство, кое вели дека за притворот дознале од медиумите. Во насока на проверка на информациите дали навистина е донесена судска одлука, ја контактиравме судиката која председаваше со кривичниот совет и која ни извести единствено дека е донесена одлука по жалбата и дека одлуката ќе ни биде дополнително доставена. Според професорот Гордан Калајджиев, можно е да се очекува придвижување на работите и случаите кои ги води СЈО, меѓутоа целата политичка криза и потезите на Иванов веќе е јасно дека одат во насока на трошење на мандатот на специјалното јавно обвинителство. Се повеќе се гледа дека веројатно една од главните мотиви за овој маневар негов, слично како претходно и со амнестијата, може би беше повеќе да се изгуби време, бидејќи очигледно од првиот ден ВМРО оди на таа карта, односно политичката елита која е на оптуженичка клупа, оди на таа карта дека овој период на СЈО за вака сложени предмети и криминал за кој што они знаат колкав е, нема да му стигне. Сеат Кочан во Труст се товари за фалсификување на документација со уште 2 компании со која добиле тендер на елеми против правно се стекнале со финансиска корист од 17 милиони евра.